Надмокна и убедливо фудбалскиот клуб Слога го победи Ударник со 5:1 на негов терен во рамки на 11-тото коло на Третата лига Исток и најави фудбалски спектакл на дербито на првенството кое се игра наредниот викенд во Виница против лидерот на табелата, екипата на вардарскиот Богданци. Виничани покажаа доминација во класата над противникот, презентирајќи квалитетен фудбал со многу осмислени акции и прилики за гол. Стрелци на головите за Слога се Ѓоргиев два и по еден, Амедов, Ристовски и Манџуковски. На 31 март на стадионот Филип Втори во Виница се игра дербито на првенството помеѓу фудбалскиот клуб Слога и фудбалскиот клуб Вардарски, кој можеби ќе даде одговор на прашањето: ќе продолжи ли Слога да се надева за освојување на првото место или првенството ќе биде решено во корист на гостите од Богданци? Се очекува пеколна атмосфера и одлична фудбалска претстава, пред се од домаќините. Резултати од првото коло: Ударник Слога 1:5, Рудар Тиверија 0:2, Овчеполе Малеш 3:2, Вардарски Дојранско езеро 4:1. Слободна екипата на Карбинци.